Една од причините заради кои што се наоѓаме во ваква учена ситуација е тоа што дозволивме некој да се ги присвои зборовите слобода и демократија, да манипулира со нив, да им го смени значењето и притоа ставајќи впечаток дека е сосема нормално и во ред кога тие ќе зборуваат за слобода, ние да чувствуваме страф и некаков притисок, кога ќе зборуваат за демократија, ние да размислуваме на нашите загрузени права. Слободата не била и нема да биде подарок од ниту една влада. Стравот е тој кој што владата ни го подарува, кој што, со кој што се храни и на чија сметка влада е долг. Да владеш и да се богатиш на сметка на ничиј страв, тоа е многу тажна приказна, особено за оние исплашените. Затоа да го надвладееме стравот, да ги надвладееме сите притисоци и манипулации и да не дозволиме повеќе никогаш и никој да ни се меша во нашиот собствен избор.